Калина Соколова е првото родено бебе во општина Виница годинава. Се роди на 10 јануари во Штипската болница со тежи на 2600 грама, како втора керка на Дејан и Симона Соколови од Виница. И лани и годинава првороденото бебе е женско и според верувањата годината треба да биде плодна и берекетна. На 10 јануари, сега 2020. Второ дете, второ женско. Да, второ женско. Во болницата во Штип се породив 2600 со 46 сантима долго. Се надеваме дека ќе биде успешна и среќна на сите. Празникот Водици беше повод бебето Калина да си го добија и подарокот од општина Виница. Граночалникот Ивица Димитров и советникот Сонја Георгиева го посетија семејството Соколови, а бебето го даруваа со пакет бебешки производи во комбинација со ваучер од 8000 денари. 2019 година Виница ја заокружи со 103 крстени дечења во храмот Свети Архангел Михаил и 52 венчавки.